Па кај сте бе, луѓенца мои, што се дешава денес? Денес сум јас кај баба ми. И што се дешава во овој, леле, косата ми е урна бе, ама нема везе. Што се дешава денес? Денес е сабота и темата на денешното видео ќе биде зошто српската и македонската сцена се споја. Така да, фактички ова е моја промоција за Србија, оние за мене, така топ. Сите знаеме кои се 2Bano и THC, така да, според, мислам, сега, не ме фаќајте за збор, мислам дека пред 11 месеци THC и 2Bano направија песна Комира, значи, песната до ден денес брои 9 милиони прегледи, пошто, сега да ви кажам, Србите и Македонците се скоро ист народ, само не делат граници. Ама да не бегам од темата. Зошто зборам дека српската и македонската сцена се споја? Пошто може сте го гледале видеото на Лазаров, тој кажа во негово видео, ама јас сега ќе ви повторам. THC се запознале со 2Bano на некој си концерт во Терминал и од таму Борко и Стефан, што се двајцата пејачи. Мислам дека Стефан ги контактирал 2Bano и THC виделе голем квалитет кај тие двајца и се договориле да снимале песна. Така да, пред неколку години, уште одамна, српските и македонските артисти воопшто не ќе да се спојат, ама денес е нов бранд за нова генерација, бидејќи они, THC се, мислам дека, да, 10 години се на музичката сцена и доста се влијателни за младите. А 2Bano се, барем за мене, најталентирани момци на цел Балкан. Пошто Џокер 15 милиони, Балкан милион, Мојот милион, значи милионски прегледи имаат. А убаво ќе биде ако некој од српските артисти, како на пример Римски и Таско да снимаат песна. Пример ви кажувам. Или па Пајак и Буба Корели. Ви кажувам пример, пошто ако Србите видат во нас Македонците квалитет, ќе се согласат да снимаме песна, ама Србите не ќе да бидеме константно досадни, да викаме: „Ајде сега песна, ајде сега песна.“ Значи, Србите кога си мислат дека е моментот за песната, тогаш. А горд сум вака на нашава македонска музичка естрада, што Кун, Тони, Горила ТВ, Урбан Рекорд прават, значи, вистински бум, ама српската и македонската соработка ќе се продолжи понатака. Пошто дали би имаме некој Србин што снимал песни со нас? THC, 2Bano, кој друг? 2Bano и овој, како се вика, како се вика бе? Елена Китиќ, Таско со Фокс Тракер, со сите, значи, абе, се ти, брат, пуцање бомба, ама треба да се потрудиме таа поддршка од српските артисти да ја задржиме кај нас. Бидејќи многу би било убаво ако српската и македонската сцена се спојат многу и така да ќе има повише соработка. Ем за Македонците, ем за Србите. Така е, така е. Иначе многу сум среќен што барем во Македонија се слуша она модерен стил на музика. Сигурно сте слушнале, нели, песната на Пајак „Немирен“. Пола град е заспана, јас уште немирен. Си кројам планови како да бидам невиден. Еј. Луѓево ми зборат, сум бил многу себичен. Јас сум типот, не ме замарајте. Еј, па што ќе пиеме? Еј, па назад тие што разгинале. Доста ломотам, само сакав да ви кажам дека српската и македонската сцена повторно ќе се спојат. И of course. Значи, синека без престан сум ја слушал песната на 2Bano „Комиран“, а најомилен дел од „Комиран“, барем за мене, новчаникот откопчан. Птици. Нема везе. Само да ми текне тоа. Чекај, идеш, леле, се блокира. Ау. Леле, колку се расстроив, нема везе. Барби, Барби, ома, лет прави Дубај, она живее у рај, еј, златна карта, good life, еј, како ме мами по неа сум локо, кругот е тесен, кај незе широко, барате пуно Србија кроко, добро ме знае, ме краде ко лопов, имам плант, имам комбо, еј, имам брат што ми подава ко рондо, сега ми е топ несмотричен број, она се понаша топла ко адо, ми амор, ми амор, ми амор, нека денес имав за Диор, ми амор, ми амор, ми амор, со мене прво се што немаш прво. Значи, луѓето златни, Србите и Македонците повторно ќе се спојат. Вау! Тоа ќе сам насловот, да. Србите и Македонците, не, српската и македонската сцена повторно се заедно, да. Пошто ние сме најјака фамилија во Скопје, а е пошироко. Че знаете зошто ставив капа? Панда, панда, пео со тие сум нас. Панда, значи, кој знае песната Панда на ТХЦ, нека стави лајк и subscribe. Та, птициве очигледно ми ометаа до видео, така да јас ќе го земам сега телефонот. Е така. Тоа беше тоа за видео. Ако ви се допадна, пукнете лајк, пукнете subscribe, бидејќи ние сме најјака фамилија во Скопје, а е пошироко. Леле, треба и да се бричам пак. Тука малце, ама нема везе. Хе-хе. Револуција правиме, бре. Иде гас. Сите спијат, јас се дерам. Деген.